Не е христијанско однесување ако во петок не јадеш месо, но го искористуваш својот близок. Оваа позната сентенца на папата Франциск многу убаво го објаснува лицемерието на светот и на водните верници, а ние би додали и во очите на политиката со која сме секојдневно преокупирани. И неговата денешна историска посета на Скопје, како да не можеше да мине без отровните стрели што беа упатени од председателската палата на Водно. Сепак тие не ја минимизираат пораката што одовде беше испратена со самото доаѓање на поглаварот на Римокатоличката црква. Македонија со трасиран пат кон развиениот свет, со порака да престанат секојдневните политички делби кои ја орнисуваат суштината на републиката. Можеме ли да се издигнеме над нив? Сега, кога е избран новиот председател, а траекторијата на Северна Македонија се движи кон НАТО и Европската Унија. Добра вечер во 24 отворено. Ќе зборуваме и за посетата на папата Франциск во светло на се она што следува или што донесоа и председателските избори. Вечерашни гости тука во студиото на Отворено: Петар Богоевски, добро вечер. Политичар, би рекле. Со амбиција да биде политичар. За вас Милка Смилевска, моја колешка, новинарка на Ал Джазира Балкан. Добра вечер и за вас. Добра вечер. Сефер Селими, политиколог, аналитичар од Асоциацијата Democracy Lab и Александар Спасов, политички советник во штабот на сега веќе избраниот председател Стево Пендаровски. На почетокот ќе се осврнеме на посетата на папата Франциск на Скопје, испратените пораки и сето она што ова го следеше. Богоевски, како би ја оцениле посетата на папата? Што таа значи кога се случува во една земја, особено во една земја вака помала, би рекол, како нашата? Па јас денеска имав дупла емоција. Емоција на задоволство, што се исполни сонот на Гоце Делчев, и емоција на тага, што луѓето кои се колнат дека го почитуваат од сршта Гоце Делчев, се убија го плукајќи папата. Од каде оваа врска меѓу Делчев и папата, ако може да тоа е она ја неразбирање и непоимање ни на македонски национални интереси, па ниту на што не учеле и што во аманет не оставили револуционерите. Него Гоце Делчев е познат унијат, пораснат во Кукуш, во првиот унијатски град, градот кој прв во Македонија е отфрил грчката, цриградската патриаршија, и така бил воспитан, пораснал со тие луѓе кои ја увиделе шансата преку заедништво со Ватикан, со папата, да се изборат за духовна независност, за духовна слобода на македонскиот народ. Гоце Делчев целиот свој период на действување пишува и зборува за тоа. Ама на кој да му објасниш, освен да се колниме за Гоце Делчев, а да ги рушиме неговите дела. Тоа е таа причина која ме правеше тажен. Благодарам. Смилевска, вие и директно ја следевте денеска посетата на папата Франциск. Мислите ли дека таа е толку символична што за оваа земја ќе значи нешто? Таа е повеќе од символична, таа е реална, би рекла, и таа е историска посета. И ние денеска бевме центар на Балканот, целото медиумско внимание беше свртено кон Скопје и посетата на папата Фрањо, како што еве ние го ославуваме, кога регионално известуваме. И важно е што тој испрати многу важни пораки за македонското мултиетничко општество, а тоа е порака за меѓусебно почитување и толеранција. Мислите ли дека ќе ја разберат тие на кои што е намената оваа порака? Мислам дека да, и сакам да бидам оптимист дека таа нова генерација на политичари во Македонија нема друга алтернатива. Селими, може ли оваа посета да означи пресврт во општеството кон нешто подобро кон кое што се стремиме? Па ја мислам дека и не беше баш толку случајно избрано овој период за посета од папата и особено за неговите пораки кои ги испрати преку неговата посета. Македонија помина низ еден тежок период, посебно во последните 2 години, и мислам дека ова посета би требало некако да биде како признание и како поттик да ова политика на заедништво и политика која гледа на обединување наместо на
препукување по различни основи да биде лајтмотивот и на следните години и на политичката сцена, да се размислува како понатаму да се скројат политики кои ќе донесуваат соживот, иако, како што рече и во неговата порака, некогаш е тешко да се соживее, но секогаш вреди да се проба и да се направи све за тој соживот да има можност да и понатаму да се продлабочува. Исто така, ова е повеќе од сите тие тешки милиони кои се потрошени по CNN, по различни телевизии. Ова посета ја става Македонија, сега Северна Македонија, во мапата на светот и значи дека добиваме признание дека сме во правиот тек и треба да се продолжува со реални и прагматични политики кон еден свет на кој што се стремиме, значи кон тие вредности. Спасо, кога ќе се случи посета на еден папа, тоа некако говори за цртана траекторија на движење на една држава и веројатно, како што рече и Селими, многу подобра реклама за пред светот и од економски и од секаков друг аспект. Дали имате чувство дека после завршувањето на овие процеси што беа во Македонија, договорот со Бугарија, потоа договорот со Грција, известното членство во НАТО, не случајно беше одбран овој тајминг за посета на папата? Да, секако ние не треба да забораваме дека папата, освен што е религиозен лидер, е и шеф на држава. Ватикан е и држава, што значи треба да ја гледаме и од тој политички аспект. Посетата се разбира не подценувајќи го верскиот момент, особено за верниците, не само за католиците, туку и за останатите христијани, но и за од останатите христијански деноминации верниците, но и за припадниците на другите религии. Петра го спомна овој историскиот момент, да не забравяме дека ние историски сме третирани како периферија на истокот. Конечно и Самуиловото востание против Византија се случува токму на периферијата на империјата и само ја добива круната од Ватикан. Сега се враќаме 1000 години можеби наназад, но зошто е тоа важно? Важно е за иднината, бидејќи од држава периферија на истокот, која што да ја напарафразирам од Срекина нова 49-та, исток не отпишува, запад не запишува. Денеска папата прати исклучително важна порака која што многу малку беше истакната во нашите медиуми. Папата имено ни кажа тоа што треба ние да го знаеме, дека Северна Македонија е мост меѓу западот и истокот. Значи од држава која што е периферија на истокот, практично отпишана од истокот, а не запишана на западот, како што во каква што ситуација живеевме со години, папата ни порача дека ние како држава можеме да бидеме мост кон истокот. Сега мостот кон истокот е покомплексен дури од мостот што некогаш го представуваше Грција, бидејќи Грција беше мост кон источното православие. Македонија не, односно Северна Македонија не е само мост кон источното православие, туку е мост кон истокот во смисла на исламот. И како таква држава во очите на Ватикан има прилично јака дипломатија и многу влијание во голем број на држави на светот. Ние имаме сега шанса да не само на ниво на перцепција, туку и суштински да ја промениме својата улога од периферна држава, забаталена држава, во држава која што може да представува мост помеѓу западот и истокот. Едно време на почетокот на независноста велевме Македонија е крстосница на Балканот, придавајќи си големо значење. После некое време станавме слепо црево на Балканот, кога видовме дека тоа и не е баш така. Сега која би била референцата што би ја осликала Македонија? Па ако почека владава со изградба на автопатите, ќе станеме сериозно слепо црево, затоа што Бугарија гради добри автопати кон Белград директно, Албанија отвара автопати покрај Јадран, така да ние имаме сериозна можност да станеме слепо црево. Ова декларативна шанса што ни ја дава Западот, него и конкретно изгубиме да бидеме кажете, оваа декларативна шанса што ни ја дава Западот да излеземе од тоа слепо црево, ќе мора да се конкретизира на терен. Папата веројатно не е толку загрижен за македонските автопати, тоа повеќе фигуративно се изразува. Она кое е исто така значено, тоа е дека ако забележите неговите посети се случуваат на начин или во моменти кога западното влијание добива своја експанзија или свое проширување во одредени држави. Неговата посета токму во овој момент пред датумот за односно преговори со Европската унија
и пред самото формализирање на членството со НАТО, покажува дека покрај световниот добивме денес и духовен печат на таа наша, поточно Западот не запиша. И за мене, искрено како верник, не сум многу религиозен, не ги разбирам деталите од верата, но како верник е многу значаен тој духовен печат, бидејќи ако вистински сакаме искрено да се интегрираме во Западот, мора да научиме да кохабитираме и со Западната црква, со Римокатоличката црква, која е доминантна во светот во кој ние сега се приклучуваме. Тоа е можеби новост за нас. Претходно бевме во еден атеистички свет на Југославија. Скоро никогаш не сме се почувствувале вистински браќа со православните, бидејќи никогаш не прифатиле во правата вера, според нас, затоа што до денеска не оспоруваа дека сме православни токму тие наши силни славјански православни браќа пред се српската и руската црква. Но и tekako сум задоволен што наидовме на добре дојде, на искрена пријателство и љубов од Римокатоличката црква, која не е толку оптеретена од дневно-политички прашања и интереси ситно меѓудржавни, како што се православните цркви, туку многу повеќе гледа да ги проповедат оние универзални христијански вредности што се генерално исти. Јас се проследов со внимание неговата миса, таа беше 80% сосема иста како нашите православни оние литургиски процедури или она што гледаме во нашите православни храмови. Нема да навлеземе сега тука во црковни толкувања. Не влегувам во тоа. Не, друго ми беше прашањето, но како оваа посета ќе биде сватена, да речеме, во очите на Москва, во очите па дури на Белград, земји со кои што мораме да продолжиме да градиме сериозни односи и понатаму. Да ви кажам искрено, воопшто не сум загрижен како го почувствува денес Москва или Белград. Многу сум посреќен како се почувствував јас. А јас се почувствував горд македонец, православен, на площад Македонија, во главниот град на Македонската република и на гости ни беше папата, поглаварот на Римокатоличката црква. Смилевска, истото прашање во однос на Москва и на Белград? Па јас не би можела тука многу да коментирам, меѓутоа мене ми остави впечаток неговиот коментар во тој политички дел, затоа што папата Фрањо поврза дека всушност тоа меѓусебно почитување и таа толеранција води до еден мирен соживот и како што ни порача дека, да кажем, тој начин на однесување, таа култура, тој цивилизиран однос треба да се пренесува и на младите генерации. И како што поентираше на крајот во говорот кој го презентира пред државниот врв на земјата, тоа е всушност начинот како Македонија може да си истрасира еден сигурен пат и да стане членка од Европската унија, и тука се надоврза дека тоа исто важи за сите останати земји на Балканот, бидејќи сите ние тука во околината сме слични по структура и по аспирации. Исто така мене ми остава впечаток моментот со односот на Ватикан кон нашата македонска православна црква. Тука има едни многу силни традиционални врски кои траат повеќе од 5 децении. Таа посета која трае со години секој 24 мај во чест на Свети Кирил. Исто така знаеме дека голем дел од владиците на Светиот Синод на Македонската православна црква се имаат едуцирано со стипендии од Ватикан, имаат докторирано, имаат магистрирано на нивните високи верски школи. Така да тука има едно меѓусебно почитување на нашата духовна посебност, почитување на нашата црква, почитување на таа многу столетна, да кажам, релација која постои. Исто така, и тоа ми го каже еден поранешен наш амбасадор во Ватикан, вели Ватикан и папата генерално е свесен за посебноста на македонскиот национален идентитет и никогаш немал проблем тоа да го истакне и да го спори, што за нас како македонци е многу важно. Добро, само кратко, зашто сакам да одиме на изјавите. Охридската епископија не ја укина Ватикан, ја укина Цариград. И тоа не треба да заборавиме македонците, ако сме прави македонци. Да, само тука би сакал исто да се надоврзам во однос на заедништвото кој што го промовира папата. Треба да видиме само католичката заедница во Северна Македонија е прилично мала
Меѓутоа треба да видиме која е структурата. Од една страна го имаме условно кукушкото крило, тоа е сега во Струмица префрлено. Значи тоа е тоа кукушкото влијание кое што е сега Струмица, Гевгелија, Богданци, дел од бегалците од егејскиот дел на Македонија. А од друга страна имате значајна албанска католичка заедница во Скопје, што значи мултиетничост имаме и во самата католичка заедница и мислам дека токму на тоа реферираше папата. Во однос на прашањето за реакциите на Москва и на Белград, мислам дека реакциите на Москва и Белград ќе бидат идентични како во однос на нашата стратешка определба за членство во НАТО. Ние мора да имаме односи со Белград секако бидејќи ни се први соседи, но многу важни се односите и со Руската Федерација, но од позиција на држава членка на НАТО. Тоа треба да бидат нашите позиции. Ако ја видовте денеска реакцијата на српскиот министар за надворешни работи Ивица Дачич на интервјуто на избраниот председател Стево Пендаровски дадено за политика, што таму е се уште некој стандард за весник, значи на некој начин официјален весник на државата, каде што тој вели дека околу независноста на Косово одлуката за признавање е донесена од два фактора, едно од стратешките интереси на државата како идна членка на НАТО и на Европската унија, друго поради се разбира почитувајќи ги интересите на албанската заедница која што е втора по бројност во државата. Дачич вели не мислам дека тие ги почитувале интересите на албанците, толку тоа сигурно е заради тоа што се членки на НАТО. Што гледате дури Дачич успеа дури да го надмине проблемот што тој нели го има постојано со албанците, веќе тури не се ни албанците, него НАТО е во прашање. И мислам дека тука Дачич до некаде ја има поентата, фактот дека ние мора да настапуваме во тие односи од позиција на држава која што е дел од западниот свет. Дали се тоа допаѓа некому или не, мислам дека со теков на време тоа ќе го приведат. Политиката е прилично прагматична, меѓународната политика уште повеќе прагматична и мислам дека не треба толку многу да креваме паника, како некои наши чекори за интеграција во западниот свет ќе бидат прифатени од Москва и од Белград, бидејќи со тек на време секако дека ќе бидат прифатени. Благодарам. Тука полека ќе се селиме во нашата внатрешна политика, но претходно како увертира во она што ќе не интересира во текот на емисијата, би сакал да ги погледнам изјавите на председателот Иванов, премиерот Заев и избраниот председател Пендаровски денеска за време на посетата на папата или веднаш после средбите што беа одржани. Одиме прво со изјавата на Иванов, Заев, Пендаровски. Искушението да зборувам за славното минота е големо, но верувам дека е многу поважно да зборувам за неизвестната сегашност, колку и да е тоа тешко. А вистина е дека вие доаѓате во време кога македонското општество е длабоко поделено, а македонската држава е тешко ранета поради прекршени ветувања, изневерени очекувања и разнишена доверба во меѓународната заедница. Деценејските блокади на нашиот европски пат доведоа до политички и морални кризи што го намалија нашиот духовен имунитет и ги еродира вистинските и трајните вредности. Крстот и полумесечината, црквата и џамијата се злоупотребуваат како граничници и тврдини за маркирање и бранење на некакви си замислени територии, како да се заборава дека сите ние сме луѓе независно од нашата вера. Денеска секако не е ден за поделби. Денеска е ден за сплотување, за единство, за потврдување на соживотот, но и вербата во Бога, која што меѓу другото повикува и на меѓусебно разбирање, почитување, помагање, подржување. Се подсетивме на мајка Тереза и на незините солидарности, така да верувам дека денеска треба да зборуваме само за убавите работи. Ова се убави поводи да се сплотиме и оние стандардни политички разлики да ги ставиме на страна и навистина се заложиме за оно што ни е најважно, тоа е ова ни е нашата татковина, резервна немаме. Тука ќе останеме да живееме наспроти сите разлики кои ги имаме меѓу себе на политички план, треба да се договориме околу неколку битни работи. Мислам дека на сите ни е најважно овде да живееме во мир, во разбирање, со респект еден кон друг. Селими, ги чувме изјавите на водството, би рекол, или на идното водство од председателската вила. Како ќе ги оцените овие изјави што доја, особено на првата на Иванов, која што за многумина беше контроверзна, што бидејќи пред еден така висок гостин се изнесуваат работи кои што можеби се за во сопствениот двор.
Мене ми е жал што председателот во заминување ја искористи ова прилика да изнесува ставови кои се ставови претежно политички и се поттикнати од политичка перспектива. И не се ставови кои ја рефлектираат реалноста во Република Македонија. Да се кажува дека во овој период земјата има изгубено довербата кон меѓународната заедница, ја мислам дека тоа е сосема неиздржано и нема никаква логика врз тоа на кај што се стремиме ние, а посебно и после потврдување на председател, сега избран председател, кој во неговата платформа воглавно ги имаше интеграцијата во Европска Унија и во НАТО. Исто така, по сите можни анкети, сите државјани на Република Северна Македонија барем имат еден консенсус, а тој консенсус се однесува врз нашите определби како земја, која сака да стане членка на НАТО и на Европска Унија. Тоа е жално. Имаше можност, барем после овие 4 години во кои Иванов ја одигра многу лошо неговата улога како председател на државата, имаше можност да барем да заминува како некој човек кој околностите тогаш му наметна да биде таков или да ја одигра таа улога која Сака да кажете, од бра до крај да остане доследен на својот однос во текот на мандатот Смилевска? Па, мене многу ме разочара изјавата на нашиот председател Ѓорѓе Иванов, бидејќи јас мислев дека ќе биде нашиот државен врв во духот, да речам, на денот, во духот на тоа заедништво. И она што, гласно би го прашала, не може ли интимно сам во себе да се запраша зошто ние всушност имаме таква ситуација, зошто е толку длабоко поделено општеството, кога се интензивираа толку многу тие поделби, кога тоа започна, бидејќи тој е татко на нацијата 10 години, 2 мандата е председател на Републиката. Многу убаво се сеќаваме на реториката во 2009 кога почнаа поделбите на предавници и патриоти, а тоа е дел од таа политичка структура. Богоевски? Очекувате коментар за Иванов? Па добро и за Заев и за Стево. Во суштина разочарува кратковидноста на нашите политичари. Као папата доаѓа секоја недела во Македонија, па сега денеска ќе се занимаваме со дневно политички теми, па едни ќе се пожалат дека се навредени, други ќе се пофалат со живот за сите и тоа така е. А никој не слушнав да истакна историскиот момент или она суштина на вакви настани, важноста за македонската државност. И тука гледам дека се уште Македонија е општество на колективитети, тоа не е наследство од комунизмот. Се уште, затоа најмногу почитував господин Река со една изјава, дека на сметка на државниот патриотизам ние претеравме со национален патриотизам или тоа е уништуваме државноста. Самите ние ја рушиме државноста. Денес беше денот кога се ставаше и ватикански печат на македонската државност и кога требаше токму тоа да се истакне. Очекувам председателот Иванов, кој се уште е председател официјален, да искаже или да искористи шансата пред целиот свет да ја потенцира тешката битка на македонците за доаѓање до македонска државност, а не тешката битка на партиите за доаѓање до власт. Благодарам. Жалостно е така. Да. Спасов? Што да кажам, мислам, целата таа реторика е во насока, се согласувам, 10 години беше таа истата реторика и денеска се повтори со сегашната изјава. Мислам дека не беше ниту време, ниту место пред папата да се даваат такви изјави, особено затоа што излеговме од една прилично тешка председателска кампања во која што повторно се вратија темите предавници и патриоти, кој е поголем предавник, кој е поголем патриот, кој ја сака, кој не ја сака државата, и мислам дека
повторното враќање на траумите од минатото не требаше да биде потенцирано и денеска, кога требаше да биде ден за единство, барем околу некои државни интереси. Но она што мене ме загрижува е што Иванов е политичар во заминување, мислам, тој е председател во заминување и политичар во заминување. Она што мене ме загрижи е она што се случуваше исто и на социјалните мрежи, каде што ваквите изјави на не само на Иванов, туку и на некои други политичари кои играат со страстите на луѓето и предрасудите дека постојат заговори во Ватикан чија што единствена цел е нас да не уништат како народ, бидејќи нели целата цивилизација потекнува од нас и така натаму, се одрази и на социјалните мрежи каде што имаше прилично клетви. Добро, тоа е слика и прилика на поделбите во општеството. Социјалните мрежи се токму тоа. Па и дезинформациите за кои самиот папа зборува дека се го следат и него и секоја негова посета, а ние знаеме тука во наши локални рамки како се одразува. Јасно, не, мислам, тоа не може човек да го спречи, меѓутоа политичарите и медиумите, барем мејнстрим медиумите, треба да се потрудат тоа да не го стимулираат. Најлесно е како политичар да играте со предрасудите на луѓето. Мислам, така секој и тоа особено негативните емоции. Секој политичар може да стекне популарност. Јас да излезам утре и да одржам еден запалив говор, ви гарантирам дека ќе најдам доволно приврзаници, ако ништо друго, одма политичка партија да основаме и дури ќе добиеме во вакви околности добар скор на избори. Тоа е најлесниот начин. Проблемот е што треба да се поготово овие што носат високи државни функции да се потрудат на луѓето да им ги презентираат, прво да не ги стимулираат негативните емоции и да ги презентираат фактите. А фактите кога збориме околу тој национален дел се дека Ватикан толку време беше единствената црква која што го признаваше македонскиот јазик и ние секоја година на Божик и на Великден, особено на Великден, слушавме и честитка меѓу другото и на македонски јазик од повеќе папи, значи не само од актуелниот папа, туку уште од Јован Павле II. Уште од Јован Павле II слушавме честитки на македонски јазик. И тоа претпоставувам дека најголем број од луѓето кај нас не го знаат, бидејќи едно време тоа се криеше низ медиумите од страв каква ќе биде реакцијата кај некој од нашите соседи или како ќе биде домашната реакција. Од друга страна се стимулираат и се пренесуваат надписи од одредени фейк сајтови од соседството во кое што денеска се тврдеше се од тоа дека папата ќе биде убиен во Скопје до тоа дека папата е начело на некоја голема конспиративна организација чија што основна цел е да ги уништи, не знам, словенските, балканските народи, да посебно македонците се на таргет поради некои цивилизацијски прашања уште од времето на Римската империја и така натаму. И сега ова е смешно, знам дека е апсолутно смешно, но загрижувачко е колково е нивото, колку многу луѓе се фаќаат на овие јадици, особено по разноразни сајтови кои што ги пласираат овие така наречени вести, односно лажни вести по социјалните мрежи и се создава многу негативна енергија. Жал ми е дека имаше паралелна стварност денеска. Едното беше она што го гледавме на плоштад и она што дел од мејнстрим медиумите го пренесува, меѓутоа на социјалните мрежи имаше една паралелна стварност. Извинете. Мислам, ако не се лажам, имаше вклучување и од официјални верски лица во целиот овој заговор од отец Агат Ангел беше владиката чие што писмо голем број од сајтовите го пренесува и тоа е навистина срамно. Мислам, тој е некаков верски лидер, нели митрополит во МПЦ и тоа писмо кое што беше споделувано по социјалните мрежи, тоа е навистина. Прво не е вистина. Прво, а второ е срамно од нивото на еден великодостојник на верска организација. Да, добро. Значи како еден заклучок, како да му треба на целото македонско општество една силна реконструкција, не само во однос на вестите, информациите и социјалните мрежи, туку во однос и на она што се вели политичка стварност, начинот на восприемање на таа стварност. Но прашањето ми е дали сега после претседателските избори има ли Македонија шанса да тргне кон подобар пат, ако знаеме што све го следеше изборот и на новиот претседател? Бугајски. Значи не се потребни само реформи во ВМРО, туку реформи во Македонија. Прецена менталитетот. Дали има шанса да тргне Македонија? Па најважното е, она ја истакнав јас, најбитна порака од овие избори, а тоа беше македонската порака до Брисел, до Европска Унија, дека ние покажавме капацитет да направиме квалитетни избори,
да се посветиме сите на евроатлантскиот пат, на македонските евроатлантски аспирации и сега очекувам порака од Брисел. Поважно од тоа за нас до јули, мислам, немаме во Република Македонија. И ако некој смета дека е патриотски чин да ја расипиме таа работа, да ја спречиме таа работа, јас сметам обратно. Патриотски чин е сите заедно да застанеме пред Европска Унија и да кажеме дека тоа го чекаме сите до еден. Од сите политички партии, поединци, нации, без дека кој нити припаѓаме. Најдобро е лидерот на власта и лидерот на опозицијата да заминат повторно заедно во Брисел и да кажа дека целото македонско општество чека да се отворат портите на ЕУ за нас. За жал, кај нас патриотизам е ако направиме штета на државата, во интерес лична или во интерес на политичка партија или во интерес на се, а не она што е државен интерес. И тоа не е поведение. Очекувате ли дека тоа не е поведение само на поединци од мојата партија. Тоа е поведение веќе видено од СДСМ во многу наврати и така натака. Добро, сега ние ни кажувате што би требало да биде. Мислите ли дека после овие избори пораката ја сватија и власта и опозицијата секој на свој начин за она што им беше испратено од граѓаните? Не, најважно е тоа што овие избори ја зголемија шансата на Македонија за влез во ЕУ преку 100%. Добро, Смилевска, каква порака испратија граѓаните на овие избори? Граѓаните многу јасна порака испратија со гласањето и во првиот и во вториот круг. И политичарите и од власта и од опозицијата немаат друг избор ако сакаат да имаат успех во своите политики, освен да го слушаат нивниот глас. Јас би ги поздравила и би ја поздравила и опозицијата, ВМРО-ДПМН, како тие се однесува во текот на предизборието и во првиот круг и во вториот круг исто така. Тука е секако и владеачката коалиција и генерално сите партии од политичкиот спектар во Македонија, затоа што на некој начин сепак сите одиграа една одговорна улога, ги мотивираа граѓаните врз основа на едни добро спроведени избори, би рекла, се избре председател на државата, се постигна цензусот, се запази тој процес на едно високо ниво и се покаже дека Македонија има демократски капацитет. И тоа е голема работа, не е за подценување. Меѓутоа, еве, следниот чекор е законот за специјалното јавно обвинителство. Тука ќе видиме дали постои кохабитација меѓу власт и опозицијата. Ќе поразговараме, сакам тука Бугоевски да го прашам, точно ова што го зборува Смилевска, се чини дека Мицковски одигра многу конструктивна улога во овие избори, во однос на целиот изборен процес. Настрана политичкиот речник или политичките шлаканици што сакаа да си ги делат лидерите на партиите, но стравувањата беа дека можеби тивкиот бојкот може да го минира целиот изборен процес, а тоа не се случи. Па Мицковски, ако застанеше на реформаторската позиција за време на референдумот и ако место бојкот изберевме глас против е глас за Македонија, сега ние оваа пролет ќе бевме нова владеачка партија во Република Македонија и тие сите незадоволни од СДСМ и од управувањето на СДСМ последнава година и половина, две, ќе беа апсолутно веќе ставени на конто на нашата партија и ние веќе ќе имавме друга политичка реалност во земјата. Ја пропуштивме таа шанса. Веројатно можноста да победи Силјановска Давкова со оној специфичен нејзин идентитет политички за ВМРО-вска средина и стварната верба дека имаме шанса да победиме беше клучен фактор да се завршат изборите така што се завршија. Јас тоа го поздравувам, бидејќи и друго немавме. Ако се одлучевме за опција која упорно инсистира оние грс екстремисти за бојкот на изборите, мислам дека ќе ризикувавме ВМРО-ДПМН веќе да не функционира како политичка партија во земјава и мислам дека добро е што добивме шанса делимично барем да се нормализира општеството. Добро. Селими,
Ако може... Кога зборувавме, рековте првиот круг е порака за едните, вториот круг е порака за другите. Што сакавте да кажете со тоа? Првично, само ако можам да се надоврзам на улогата на господинот Мицковски и ВМРО во обезбедување на цензусот, ја не мислам дека тоа беше поттикнато од односот кон државните интереси, туку од прагматични причини, поради резултатот тесниот резултат во првиот круг. Тука ти е видова шанса дека или проценија дека имат шанса да добијат во вториот круг, анализирајќи и позициите на двете албански партии во опозиција иоштрата реторика кон власта, очекува дека тие нема да излегуваат на вториот круг и така да ќе имат поголеми шанси за да ја добијат, значи претседателската функција и претежно ќе се ангажираат македонските гласачи во двата политички блока, а тамо сметаат дека шансите се на нивна страна. На нивна страна и така ќе доаѓат до предвремени избори и делегитимација на ова. Каде сгрешија во проценките? Па тие сгрешија во проценката, тоа што го кажав преска, гласачите пратија две клучни пораки. Ако во првиот круг пораката беше за власта и метлата им го дадоа на власта да расчистат во нивните редови и во нивните партии, во вториот круг пораката беше кристална јасна до ВМРО ДПМН и мислам дека и таму е подадена една голема метла да се расчисти со концептот со кој тие настапуваат во политичката сцена во Македонија. Ја мислам дека е крајно време ВМРО ДПМН да се отрезни во реалноста во која живееме и дека крајно време е да се гледа во призма на креирање на политики кои ќе донесат благосостојба на граѓаните, а не да се уште да се цели кон прибирање на гласови преку националистичка реторика или преку албанофобија, како што тоа беше во целокупниот настап на ВМРО. Богоевски, што малку за ова, бидејќи сме на страната на десницата. За албанофобијата? На страната на десницата се уште. Го намалува ли ВМРО ДПМН својот коалициски капацитет за воедина со тој настап за кој што еве сега зборуваше и Селими? Па еве, би испратил една едноставна порака до сите членови на ВМРО ДПМН. Ако сакате да бидеме водеачка партија и ако сакаме да победиме на избори, ние мораме да се реформираме. Ако не сакаме, никој не тера со сила. Па и не мораме. Може да си останеме ова што сме, може да си продолжиме да градиме нашата среќа на база на туѓа несреќа, да продолжиме со мобилизација на база на омраза или оној, како да кажам, ние сме еден чуден идеолошки казамат каде што тие сите фрустрации се на некој чуден начин меѓусебно обединети и ги држат заложени мноштвото наши членови, бидејќи можеме изворно да ви потврдам, не е она слика која вие гледате од неколкумина представници на ВМРО ДПМН локално во општинските комитети, она мнозинска слика за нашето членство. Комитетите се киднапирани од малкумина кои едва и чекаат, ако случајно дојдеме на власт, да ќарат по некое вработување или едно пиво гратис. Она што е вистинско ВМРО е ставено на маргините на партијата и она што треба да го види Македонија лицето на вистинското ВМРО, тоа го нудат реформите, односно враќање на идеологијата во партијата, потоа тоа го викам враќање на ВМРО во ДПМН. Но 370.000 гласови во вториот круг веројатно му даваат право на лидерот да продолжи да оди со политиките така како што тој ги замислил, бидејќи не може да му го спорите тој резултат. 370.000 се многу повеќе од 320.000 на локалните избори, например. Тоа е погрешна перцепција, исто така наследство Југославија, право на лидерот. Не право на лидерот, право на ВМРО ДПМН. На раководството Меѓутоа треба едно да знаете. Факт е дека на овие избори се случи партизанско востание во СДСМ. Луѓето кои се идеолошки противници на бугарскиот договор, кои се идеолошки наследници на југословенскиот концепт на македонизмот и луѓе кои
беа следбеници на еден екс-лидер на СДСМ од 90-тите, застана силно зад професорката Силјановска Давкова, која е идеолошки, поидеолошка партизанка, он неа во наводници кажано во моментов на политичката сцена нема. Дури Стево Пендаровски мислам дека е далеко идеолошки зад неа во поглед на таа идеологија и левичарската идеологија. Така да, ако ме прашувате дали професорката Силјановска Давкова помогна на ВМРО ДПМН да мобилизира невообичаени гласачи за нашата партија и со тоа да ја зацврсти позицијата на председател Мицковски, да. Она одлично ја одигра таа улога. Добро. Мислам дека најпосакуваната стратегија на лидерот на опозицијата, бидејќи имав непосреден увид како се одвиваше изборната кампања, бев учесник во неа, беше да нема цензус, но ВМРО да извлече, односно неговата партија да извлече што е можно повеќе гласови. Таа стратегија беше да има над 350.000 гласови и по можност да биде цензусот 38-39%. Зошто? Прво, не можеше да бојкотира, бидејќи ако бојкотираше, знаеше дека ќе отпише партијата и себе си од можноста било кога да дојде на власт. И тоа беше едната крајност, која што тој мораше да се откаже, бидејќи таа приказна веќе дека 1.200.000 што не излегле се всушност негови гласови, не можеше повтор пат да се продаде. А второ, кон надворешниот фактор, тој имаше дадено едно ветување дека нема да стимулираат тивок бојкот. Значи, тој има од кон внатре, не можеше да му пројде приказната 1.200.000 што не гласаа се за нас, ако надвор не смееше да повика на тивок бојкот, бидејќи имаше дадено ветување. Но надежта беше дека преку пасивизација на албанското гласачко тело, СДСМ и ВМРО заедно ќе имаат некаде 38-39% излезност и дека за малку, за 1 до 2% нема да се оствари излезноста, но при тоа кандидатката на опозицијата, професорката Силјановска Давкова, ќе има повеќе гласови од кандидатот на власта. Тоа ќе беше директен вовед во страшна политичка криза, предвремени и парламентарни повторување на претседателските избори. Мислам дека тоа беше вистинската стратегија, односно опцијата која што тој, односно тие ја посакува. Тоа не се оствари. Може да кажам нешто колегата. А што ја спречи таа стратегија? Албанците не беа тоа. Албанците на овие избори скоро и да не излегува на гласање. Не излегува. Имаше, кај излегува, ако земеме да правиме анализа во гласовите на Стево Пендаровски, погрешен е впечаток дека Стево доби, како што кажа Ахмети, 120.000, кога му кажа 1000 гласови Албанци. Албанците на овие избори излегува најмалку. Факт е дека во вториот круг излегува огромен дел македонци и дадоа гласови на двете конта. Вака. И поддршка и за Силјановска и за Пендаровски. Да, меѓутоа, така да ако ги гледате, не се согласувам дека постои таков изборен инженеринг кој математички прецизно тоа ќе го направи. Не. И ќе направи точно да за 1% не помине тоа. Не се работи за изборен инженеринг, се работи за релативно проста математика. Ако се пасивизираат целосно албанските гласачи во вториот круг, СДСМ и ВМРО заедно некаде ќе имаат 680-700.000 гласови. А излезноста беше 723.000 гласови. Значи ќе фалеа... Не, во кампањата на Пендаровски. Не. Бледа кампања, неконцепирана Ако може сега само да ги гледаме бројките. Бројките беа такви да доколку имавме потполна пасивизација на албанското гласачко тело. Значи опозицијската и на опозицијската партија, значи на река гласачите, но и на ДУИ, значи да имаше потполна пасивизација, некаде од 680 до 700.000 гласа ќе има ВМРО, ДПМН и СДСМ заедно. Тоа е се бројките сега гледано. Ја не мислам дека тоа можело премногу точно математички се предвиди пред изборите, но ако сега ги гледаме изборите, ќе фалеше за цензусот ако имаше потполна анализата што ја направија колегите во 360 степени покажува, да, јас погледнав пред емисијата, покажува дека во претежно македонските средини во вториот круг излегле 100.000 гласачи плюс, за кои се претпоставува дека се поделени помеѓу двата кандидати. А во албанските средини од првиот круг излегле 7.000 гласови плюс. Што значи во вториот круг нема доминантно кревање на гласовите на албанците, напротив на македонците. Меѓутоа стојат сите оние гласови претходно, значи 80.000
на кандидатот Река, плюс тие што беа претходно за Пендаровски и овие 7.000 нови. Што значи зборува за бројка од 100 до 110.000 гласови албански кои што се излезени на овие Тука избори. вреди да се анализира улогата на ДУИ. И СДСМ и извинете, Да, и СДСМ и ВМРО направија максимална мобилизација, максимална, се што можеше да излезе, максимална мобилизација. Но сметајте дека кај албанците има благо зголемување на излезноста во ситуација, во некои средини, во ситуација кога нема трет кандидат албанец. Значи внимавајте, Тоа што значи? ако се пасивизираа сите 80.000 гласови на Река, во таа ситуација цензусот многу тешко ќе се достигнеше. Значи, зборуваме за потполна пасивизација. Потполна пасивизација. Еден голем дел од гласачите на Река веќе беа пасивизирани. Да. Имаше друг дел од албански тука не може да гласачи, се знае точно дали се излезени истите гласачи што гласеле за Река, но Ако очигледно ВМРО и има СДС извадија повеќе. се што можеше да се извади на гласање, тоа значи дека Македонија е 50% иселена. Кај е народот? Тоа е Добро, тоа е другата тема порака. што Тоа е ќе зборуваме. Ма тоа е најсериозната Тоа е тема. потребен пописот Тоа за кој што Тоа значи имаме толку сериозен многу зборуваме. проблем. Многу Пошто сериозен. знаеме која е моќта на ВМРО и на СДСМ да мобилизираат гласачи. Не, добро, таа е падната, да се разбереме. Таа е падната моќ и кај едната и кај ја мислам другата дека е друго. партија. И Меѓутоа, СДСМ и ВМРО многу има изгубија иселени. моќта да мобилизираат она како што мобилизирале во времето. Тоа сакам да кажам. Значи, А двете особено партии ДУИ имаат Поставам е прашање за ДУИ. демистифицирана и Колку ДУИ е гласачи скршена мобилизираше кај ДУИ албанското гласачество. колку гласачи мобилизираше ДУИ на овие избори? Можеме ли да дојдеме до некоја претпоставка? Ја мислам дека прво и едноставно председателските избори не може да се прави компарација со никакви други избори. Е многу тешко да се одлучува кои гласачи од која партија доаѓаат, а уште повеќе кога веќе знаеме дека тој етничко гласање по етнички партии веќе е прекршено. И во првиот круг во председателските избори, а исто така и во изборите во 2016. Така да сега е премногу тешко да се направат некои такви проценки колку гласови ДУИ донесол во контото на Пендаровски. Тоа што е многу што треба да се анализира е дека председателските избори не се алатка, многу добра алатка за мобилизација на гласачи. Прво и едноставно поради тоа што се работи само за една функција. И тука немате партиски војници кои ќе тршат по партиски функции кои треба да се наследуваат во евентуално добивање на власт. И тоа е прво и едноставно ги демобилизира сите политички партии така со полн капацитет да се приклучуваат. Тоа што сакам друго да го кажувам што се однесува до албанските гласачи и тоа е втората порака која иде директно до ВМРО, ДПМН е дека не треба, ако сакаат да го анализираат нивниот коалициски капацитет со било која албанска партија во иднина, треба да ги гледаат гласовите или во мешаните средини каде што албанците се доминантни или таму каде што се повеќе, значи, речиси чисти албански средини, и таму ќе го најде неговиот коалициски капацитет во иднина, а исто така тоа се однесува и до опозицијските албански партии, дека секоја партија во иднина која би можело на еден или на друг начин да се вклучува да стане дел од власта со вакво реформирано ВМРО ДПМН како што беше случајот во 2006 кога ВМРО го зеде ДПА, иако не беше тоа волјата, чисто изразената волја од албанските гласачи во тоа време, ќе биде политичко самоубиство за било која од албанските политички партии кои ќе се осмелат да соработуваат со ваква ВМРО ДПМН како што ја имаме во овој момент. Јас не се согласувам со твојата теза, мислам дека тоа е мит и мислам дека ако има парламентарни избори и ВМРО ДПМН освои најмногу гласови, без никаков проблем ќе се договори со ДУИ, Али Ахмети, ако ДУИ во албанскиот блок освои исто така најмногу гласови, мислам дека тоа е претерано и малку да се вратиме наназад. Кога, да речам,
ВМРО имаше најмногу таа националистичка реторика во моментот кога се виде дека ДУИ не коалицира со нив и почнаа да форсираат тезата, значи пред 2 години за тиранска платформа и едноставно создадо една хистерија кај нивното членство, што на крај доведе до 27 април и до тие крвави случувања. Така да и уште еден... Ние забораваме дека ВМРО ДПМН беше 10 години на власт и воглавно водеше политика за подигнување на национализмот кај македонците. И тоа со тешки инвестиции, дури до 800-900 илјади евра. Малку не интересира нанапред. Отвора ли ваквиот пат на избор на консензуален председател можности утре на предвремени парламентарни избори да имаме коалиција во првиот круг, односно на самите предвремени, како заеднички настап на македонска и албанска партија со заеднички листи. Дали може да се случи таа нова политичка клима во општеството? И уште една теза имам тука во овој контекст, би сакала тоа да не се заборави. Затоа што бев на терен меѓу гласачите од Чајри во првиот и во вториот круг кога се гласаше на гласачките места и стварно имаше многу мал одзив. Посебно во вториот круг тие граѓани кои доаѓаат да гласаат се гледа дека дојдоа за некако да ја исполнат таа должност мотивирани од различни страни. Што е проблемот? Во овој момент зборуваме нели за гласачите албанци. Луѓето се демотивирани, луѓето се разочарани, тие не гледаат, немаат верба во ниту една политичка опција. Не веруваат и во владеачката коалиција, разочарани се од ДУИ. Дури некои коментираа дека можеби ќе беше подобро Пендаровски да настапи како кандидат само на владеачката СДСМ, бидејќи тој бекграунд кој го влече позади себе, да речам, ДУИ со начинот на нивното владење кој создава револт пред се кај етничките албанци стои, тој не е изгубен. Бидејќи нивните функционери, еве гледаме и во владата на Зоран Заев, функционираат на сличен начин како и кога беа во коалиција со ВМРО ДПМН. Благодарам. Тука сакам да повикам реклами, а после тоа се враќаме со финалето на дебатата и проче можеби и она што е најинтересно, што следува сега со оглед на најавените реконструкции, чистки во владиниот кабинет, бидејќи пораката на гласачите особено во првиот изборен круг, беше многу јасна, а таа беше жолт картон за владата на Заев. Во студиото на Отворено повторно дебатираме на тема што донесоа изборните резултати. Смилевска, во однос на првиот круг на гласање, за многумина пораката беше кристално чиста, онаа што беше упатена до владата на премиерот Заев. Тоа беше еден жолт картон, своевиден жолт картон, поради начинот или практицирање на владењето, особено со дел од институциите и со дел од кадрите, пошто беше најавена и така наречената операција Метла, која што ја најави самиот премиер, што значи расчистување со неспособните кадри. Дали тоа ќе биде доволно и дали ќе биде исполнето? Па јас мислам дека да, бидејќи тоа беше момент за освестување на премиерот и мислам дека тој со изборниот резултат сега има и аргументи пред партиските функционери. Затоа што впечаток е дека откако кога го формираше својот тим, министрите и пониските ешалони на власта, исто така и градоначалниците на општините, како тој да чувствуваше некаков долг кон партиските функционери и буквално он се опкружи само со луѓе од СДСМ. Еве ја многу пати имам анализирано таа екипа на пратеници која за жал со него заглави во тие немили случувања во пресалата на собранието на 27 април 2017, одма после тоа кога дојдоа до извршна власт, а после тоа и локална власт, сите тие луѓе стана министри, градоначалници и всушност тие се носители на СДСМовската власт. Сега овој, како што реков, изборен резултат е момент на отрезнување. Факт е дека тие немаат сериозни резултати на домашно ниво, пред се во делот на
економијата и владењето на правото и премиерот Зоран Заев мора да превземе на вистина сериозни радикални чекори ако сака ова да ја задржи власта и оваа коалиција да го истера до крај мандатот, освен ако не се одлучи можеби негде пред крајот да тој сам да иницира распуштање на парламентот, бидејќи го имаат мнозинството и евентуално едните партиски кадри ги замени само со други партиски кадри. Мислите ли дека треба да внесе нов квалитет во животот на владата, што би значило прием на нови луѓе, експерти, па дури и независни луѓе кои што можат да размислуваат со своја глава, бидејќи се види дека овој концепт не функционира? Секако тој треба тука, како да речам, мудро да промисли, има сериозно политичко искуство, еве и како премиер на чело на извршната власт. Мислам дека доволно имаше време да ги види сите слабости, како што реков, ако сака да ја задржи власт, ако сака да ги оправда ветувањата кои ги даде пред граѓаните, тогаш тој нема друг избор. Воспротивно, да кажам, СДС бродот на некои следни избори без проблем ке потоне и опозицијската ВМРО ќе дојде на власт. Што мислите вие? Првиот круг беше јасна порака пред се за власта. Значи имаше порака и за опозицијата, бидејќи ти има 319.000 гласови, но сепак одговорноста е кај власта, што значи тука треба да го фокусираме нашето внимание. Тоа беше по мене прилично шокирачки непријатен момент и за премиерот Заев, кој истовремено и председател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И мислам дека во првиот изборен круг голем дел од оние кои што гласаа за коалицијата предводена од СДСМ во 2016 година и 2017 година на локалните избори одбија да не излезат. Значи тие не отидоа да гласаат за против кандидатите, особено не за против кандидатката од ВМРО ДПМН и коалицијата, туку едноставно одбија да останат решија да останат дома. Во таа смисла мислам дека место за триумфализам после изборите нема апсолутно кај никого и дека сега клучната улога е повторно кај премиерот Заев, кој што и како премиер, но и како партиски лидер ќе треба да направи коренити реформи и во функционирање на сегменти на извршната власт, но и на се она што е врзано со извршната власт во смисла на други институции, јавни предпријатија и така натаму, од кои што директно зависи животот на граѓаните, но централно и на локално ниво, бидејќи да не заборавиме, има доминацијата таа партија и на централно и на локално ниво, но се разбира и во некои слабости кои што се утврдени во однос на функционирањето на партијата, како на централно ниво, така и општинските организации. Она што е мојата поента е дека овие избори представуваат совршена можност нешто да се промени, а доколку не се промени, се плашам дека резултатот на следните избори нема да биде многу поволен за власта, односно онаков каков што таа го посакува. Во тоа сум сигурен. Предпоставувам, граѓаните покажа високо ниво на препознавање на нештата и не верувам дека нив и гласачите би ги задоволило некакви козметички промени. Не, ни малку козметички. Не се работи да се промени еден со друг или да се направи некаква козметичка измена, туку треба некои работи суштински да се менуваат. Во ред фокусот во изминатите година и пол беше кон решавањето на многу клучни прашања, од кои што директно зависеше напредокот на државата. Да не се лажеме, договорите и со Бугарија и Преспанскиот договор не беа само договори за пријателство и соработка со Бугарија и решавање на спорот со името решање спорот кој што Грција го имаше со нашето уставно име, туку тоа беа договори кои што требаше да ја откочат евроатлантската перспектива на државата. А без евроатлантска перспектива на државата, ние за жал, ќе повторам за жал, немаме ниту капацитет, ниту енергија да најдеме пат кој што ќе ни овозможи одржлив развој. Да бевме некоја држава која што имаше, 2-30 милиона жители, која што имаше многу поголема територија, со поголеми ресурси, се наоѓаше во друго опкружување, можеме и да збориме за некои алтернативи на полната евроатлантска интеграција. Ние, како држава, немаме алтернативи на евроатлантската интеграција и затоа тоа беше важно.
но гласачите, како и политиката, се многу практични и прагматични. И она што го бара гласачите се резултати кои што се видливи, опипливи за нив и им го менуваат дневниот живот. И тука мораме да бидеме искрени, таквите резултати до сега не се голем на број. Значи има некои резултати, но не се премногу и тоа беше реакција на гласачите. Особено тука би сакал да го истакнам проблемот што се создаваше во однос на Преспанскиот договор, кога имавме опозиција која што го препознаеше моментот дека сега треба да се обединиме околу решавањето на спорот за името, наместо да игра на тоа предавници и патриоти, бидејќи јас гарантирам дека никому не му беше пријатно да решава спор за име. Спор без преседан во историјата. Никому не му беше пријатно. Сигурно дека никој не подсакуваше во неговиот мандат. Да имаше конструктивност, веројатно некои процеси многу побрзо кидеа. Меѓутоа, таква беше ситуацијата. Се разбира, со ова не сакам да најдам оправдување на власта, само сакам да истакнам, одговорноста се разбира секогаш кај власта, само сакам да истакнам дека сега во преостанатиот период до следните парламентарни избори, фокусот мора да биде врз две области. Едната област е социоекономските политики и вториот столб се разбира тоа што ни го посочувате од Европската унија, нели правната држава. Богојски? Проблемот е системски. Заев може и мајка Тереза да ја стави министер, овој систем ќе ја расипи. Прво проблем е изборниот систем. Ни дава многу тежок неквалитет на политичката сцена. Погледнете ги пратениците, дел од нив очај. Таков неквалитет мислам дека нема ниво задруги низ Македонија, а ние ги имаме носители на законодавната власт во државата. Распашани пратеници кои Заев не може да ги смени. Каква метла во парламентот? Он може само со промена на законски промени и системски промени тие распашани пратеници да ги вразуми. Градоначалниците локални паши. Но до законски и системски промени треба да помине многу време. Сега ние зборуваме за испорачени резултати и неиспорачени резултати. Јас зборувам за суштина, а не за шминки. За шминка може да се нашминка, се смена 3/4 извршни функционери, 3/4 партиски функционери и тоа е се. Но тоа ништо не решава. Така и Груевски правеше, се сетеват на тие 2-3 брана, нов бран. Меѓутоа проблемот е системски. Министрите се слуги со премногу привилегии. Мислам дека редно е да се редуцира бројноста на владата, да имаме 10 министри, нека има 20 на заменици министри, ама со сериозно ограничување на нивните привилегии. Ова што се случува, мислам дека е злосторство врз граѓаните, врз народов. Овој народ, јас се чудам од кај ги најдоа тие пари народов да плати оваа влада, да ги плати овие привилегии на народниве слуги, да ги плати овие распашани пратеници. Ја искрено се чудам Македонија од кај наоѓа таква сила да даде вакви приходи и да овозможи 3 милиарди и кусур од буџет за некој да се распаши и да се расфала со тие народни пари. Мислам дека е проблемот системски, дефинитивно. Сака да кажете дека ќе треба многу покоренити промени и реформи за да може да се дојде до нешто. Па не, а сите знаеме дека за тоа треба време, но не, ако сака Заев да покаже дека е заинтересиран за суштински промени внатрешни, пошто еве надворешните проблеми ги разрешивме, не и така сега тврдиме скоро сите дека генерално се смирени состојбите на Балканот по македонското прашање, да не мислам дека е така, но ако се сврти се вниманието во внатрешната политика и случувања, мора да се решава системот. Прво треба да се смени изборниот модел, изборниот систем, политичкиот систем, закон за влада, многу работи да се променат. Сакате да кажете дека и оваа операција метла ќе биде само козметика? Мислам дека тука ќе биде и мојата партија доведена во тесно, доколку понуди владата такви решенија и побара поддршка од опозицијата да ги подкрепи. Тешко дека било која опозиција, па макар било и вакво ВМРО-ДПМН, би одбило да подкрепи таков тип на реформи, зашто се суштински. Оној кој ќе одбие да подкрепи такви реформи, ќе исчезне на наредните избори. Ако е честен СДСМ и Заев во понудата за суштински реформи, тоа ќе помогне. Да. А јас сакам да кажам само една работа. Јавноста беше, граѓаните беа заситени од владењето на претходната влада на Никола Груевски и тие очекуваа сериозни промени во начинот на практикувањето на власта. Што значи тоа?
да престане партизацијата на администрацијата. Тој процес и оваа влада го продолжи. Тука нема партизација на администрацијата во оваа влада, има роднинизација, да речеме, во одреден така, непотизмот исто така со несмалено темпо, како СДСМ едва и да чекаше да дојде на власт и за нивните функционери да си ги вдомат прво, второ колено околу нив. Да, и тука пораката е пратена, токму заради сето ова што служуваше, пораката е пратена. Заради тоа луѓето не излегоа да гласаат. Третиот момент, присутна е и тука корупција. Немаме чувство дека имаме една либерализација на тоа економско функционирање, дека најдобриот на тендерите ја го добива бизнисот, дека најквалитетната фирма ќе победи на јавната набавка. Исто така немаме резултати во реализација на инфраструктурни објекти. Гледате дека реализацијата на капитални инвестиции, еве они се втора година на власт, првиот квартал им е слаб, мислам дека околу 6%. И само уште овој момент. Меѓутоа, охрабрува еден момент во тој економски дел, што имаме пораст на индустриското производство од повеќе од 8% и мислам дека конечно македонската економија малку од малку заздравува. Меѓутоа, ако не ги реши премиерот Заев овие аномалии и континуитет и препознатливост на начинот на владење на претходната влада, тогаш мислам дека тој ќе дозагуби довербата до следните парламентарни избори. Селимини должи одговор за ова прашање? Ја мислам дека освен тие внатре-партиски функционерско метлање на премиерот Заев, ние не треба премногу и да се потрудиме да изнаоѓаме што треба да се поправи, што не треба да се поправи. Мислам дека извештајот на Европската комисија е многу јасно и приоритетните реформи кои треба ова влада да ги реализира се кристално јасни и мислам дека тука ако тие искрено се исполнуват и ако не изиграваме со правење реформи како што и ни беше назначено од самиот Хојти многу кристално јасно дека владите во Балканот се преправат дека прават реформи, а не прават суштински реформи таму каде што треба. Ја мислам дека ќе имаме резултати. И тоа со почнување со владењето на правото, на одобрување на сите тие закони кои што следуваат, но има и доста голема перцепција за корупција во самиот правен систем. Значи, перцепцијата на граѓаните е дека во самите ходници на судските сали се шетат посредници со тефтери кои делат правда. Или антикорупцијата. Не можете вие да изигравате или да кажете дека се борите против корупција, кога во самиот ваш кабинет или во самиот ваша зграда цвета корупција. Значи, тие се некои... Или Дуи одржува редовна пресконференција што ме осуден некој албанец. Да. Као Дуи да се врховни суди и има право да коментира сите судски пресуди од земјава. Добро, тоа е перцепција дека има селективна правна и тоа е... Тоа не беше повеќе беше наметнато од... Мислам дека ќе одиме веќе во друг вид на дебати, а ние сме сосема на крајот на емисијата. Спасов уште 15 на секунди да кажеш. Само да заокружам. Значи, ако немаме значи сериозно реформирање по овие точки и да не заборавиме тоа што Богоевски го кажа, значи без партиска реформа. Значи, без креирање првин мерит систем во самата партија, сите овие други реформи во власта ќе произведуваат такви кадри какви што ќе ни биде партијата, како што ќе ни бидат партиите. Благодарам. Кратко многу. Сосема на кратко. Ние имаме наместо систем антисистем кој што функционира. Со многу години и се уште тој постои тој антисистем. Нас ни е потребен системски земјотрес. Затоа што вака не СДСМ, не ВМРО, ДПМН, Дуи, било кој да дојде на власт. Вака ние понатаму не можеме да продолжиме. Затоа што тоа е јаде субстанцата на државата. Што значи, она што мене најмногу ми пречи, се надам дека ќе се промени. Никој од нас не треба да се радува да тоа дали имало шанси да не добиеме датум евентуално во
јуни за преговори со Европската унија. Бидејќи единствен излез за нас е да влеземе во системот на преговори и колку толку, јас не верувам дека тоа ќе создаде чудо, бидејќи никаде не создаде чуда, но колку толку делови од системот ќе почнеме да ги заменуваме и да го менуваме. И во таа смисла, она околу кое што треба да се постигне тоа државно единство, е професорот река, тука го цитиравте, мислам дека беше во право, е околу процесот на преговори во Европска унија како механизам за замена на антисистемот со систем. Благодарам. Богуевски, Смилевска, Селими и Спасов. И благодарам што вечерва бевте гости на 24 отворено. Благодарам Бога. Почитувани гледачи, останете со програмата на телевизија 24, следуваат вестите, каде што се разбира уште еднаш ќе може да погледнете како изгледаше денеска Скопје во светло на посетата на папата Франциск. Пријатна вечер.